Sezona ta na Komarci samo što ne počnala, a pštinite od regionot povtorno nema dogovor zednički da se odbranat od opasnite insekti. Štip so prskanje ke započne vo maj, pošto predstojat ušte nekoliko prskanja, izjavi gradonačalnikot Ivan Jordanov. Проблемот со комарците општина Штип и оваа година, како и годините наназад, ќе започне со третирање и авионско прскање од месеците кои што следуваат. Ја комунициравме оваа тема на Источно-Плански регион. Дефинитивно, општините како што се Чешиново, Облешево, Зрновци имаат најголема територија и површина за прскање, но немаат средства за да сами ги истретираат комарците. Поднесовме барање еве за можност Министерството за транспорт и врски да се вклучи за третирање против комарците за да може ефектот да биде поголем. Прскање ќе спроведат и останатите општини. Општина Делчево, кој и секоја година, овие 4-5 години наназад, и оваа година ќе спроведеме прскање против третирање на комарците и терористичко и од воздух. Имаме предвидено средства во нашиот буџет за тековниот за 2023 година, така да ќе се спроведе тендер во овој период сега, во крајот на април, за да можеме да го извршиме терористичкото прскање на во мај или јуни месеца, потоа и прскањето на возрасните комарци во месец јуни и јули. Годинава за уништување на комарци ќе се потрошат околу 800.000 евра, но ефектот и овој пат е дискутабилен. Значи, ако веќе сакаме успешно третирање, односно успешно сузбивање на комарците, во тој случај е потребно да се извршат, по моја мислење, да се извршат тие две третирање, едното да биде ларвицидно, значи против ларвите, а другото да биде уништување на адултите, останатите адулти, тие што не може од сега да се опфатат како ларви, ќе бидат понатаму како возрастни и да биде апликацијата на возрастните комарци. Обид општините заеднички да го решаваат овој проблем оваа година немаше, бидејќи општините Чешиново, Облешево и Зрновци треба да најдат најмногу пари поради големите површини под ориз, а тие имаат најмалку пари. Општина Зрновци, согласно буџетот и финансиските можности, нема можности да изврши авионско третирање на поголема површина и тој случај би било доколку се изврши со помош од државата. Ова значи дека комарци повторно ќе има и покрај големата сума што ќе се потроши за нивно уништување.